Во посета на општина Василево, деновиве се двајца градоначалници од Италија, Ермано Николај, општина Тесенано, провинција на Витербо, и Доменико Корте, општина Корена Аусонио, провинција Фросиноне. Ваквата интернационална соработка помеѓу општините трае од 2014 година и е со цел да се разменат искуства, да им се презентираат обичаите, традицијата и културата на македонскиот народ. Токму по тој повод во наредните денови ќе се случи и празијадата во населеното место Градашорци, каде градоначалниците од италијанските општини ќе имаат можност да ја проследат оваа веќе традиционална манифестација. Денес во посета на општина Василево се двајца градоначалници од Република Италија на две пријателски општини, тоа се општините Короне Аусони и општината Тесаноне. Всушност, општина Василево и во изминатиот период имаше соработка со овие две општини и денес се по повод поканата од наша страна, кои сакаме да присуствуваат овде, да ја видат нашата култура, нашата традиција, нашите обичаи, а секако се разбира, во меѓувреме денешната средба ќе ја посветиме и на размена на искуства на се она што значи функционирање на локалната самоуправа, да размениме искуства и она што е позитивно, ние како локални самоуправи, всушност и да го преземеме принципот од нивното работење, она што е потребно на секоја општина. Размената на искуствата, позитивните работи да бидат применети и во нашата општина, а се разбира и тие нешто да научат од нашата општина, па можеби ќе применат и нешто од нашето работење во нивните општини во Република Италија. Градоначалникот на општина Тесенано, Ермано Николај, е за прв пат во Македонија и вели дека е пријатно изненаден од гостопримството и се чувствува како дома, додека градоначалникот Доменико Корте смета дека ваквата соработка помеѓу Василево и општина Корено Аусонио многу допринесува за нови искуства и знаења. Intanto ringraziamo il sindaco che ci ha gentilmente invitato, siamo molto onorati di essere presenti. Му се заблагодаруваме на градоначалникот за поканата и многу сме задоволни со посетата на вашата земја Македонија. Првата помисла е чувство кога стигнавме во Македонија, во Струмица, е чувството дека се наоѓаме исто како да сме дома. Не само срдечниот пречек, моментално што го добивме денес, туку и нашите идеи за соработки во иднина, како на економски, така и на културен план. Се надеваме на една добра соработка и сигурни сме, се надеваме дека Македонија во најскоро време ќе влезе во Европската Унија. Ci riporta indietro nelle За поканата на оваа манифестација, како што рече, дека ќе не врати назад во традициите на македонскиот народ. 2014 бев за прв пат во Македонија и тогаш го запознав вашиот градоначалник. При средбата во Рим, градоначалникот искористи можност, од Василево градоначалникот искористи можност да ја посети на брзина и нашата општина Корено Аусонија. Имавме разговори за фирми, претпријатија што се наоѓаат тука во општината Василево и Македонија, исто и за фирмите што се застапени во Италија. И уште при првото идење во Македонија, видов, добив импресии дека е земја со брзо растење и напредување. Двајцата претставници од Италија се сложија во едно. Се надеваат дека Македонија ќе влезе што е можно побрзо во Европската Унија, со тоа што ќе се олесни соработката помеѓу општините и дека Македонија е одлична земја која брзо се развива.